Убедлив пораз од 6:0 претрпе екипата на ЖФК Кочани на последниот натпревар од есенската полусезона од екипата на Спортски центар Истатов од Стар Дојран. Исходот од овој дуел е очекуван со оглед на квалитетите на гостинската екипа, иако во првото полувреме се водеше колку-толку рамноправна битка на теренот, со по некоја шанса на двете страни. Со овој пораз екипата на ЖФК Кочани остана на три победи и еден нерешен резултат и со негативна гол разлика од 73 примени и 15 постигнати гола. Овој скор беше доволен ЖФК Кочани да го освои 10-тото место. Еве ги резултатите од другите натпревари од 13-тото коло. Каменица САСА Атлетико 3:0, Речица Тиверија 1:2, Борец Шкендија 1:6, АС Юнајтед Драгон 0:0, Плачковица Деспина Прилеп 1:14, Љуботен Топгол 0:4 и Кочани Спортски центар Истатов 0:6. Начелната позиција ќе преземе екипата на Каменица САСА со 37 бода пред Тиверија со 34 и така натаму.